Предлог книга за оваа недела од Градската библиотека „Борка Талески“ е книгата „Сенки од минатото“ од Лусинда Рајли. Емили де ла Мартиниер секогаш се противеше на своето аристократско потекло. Едноставно на никој начин и пречеше. Сега е единствена наследничка на домот со огромен имот на југот во Франција. Една стара тетратка со песни ја води во потрага по мистериозната и убава Софија, чија трагична љубов го сменила курсот на семејната историја. Додека ги открива семејните тајни, се впушта во лично патешествие низ времето, согледувајќи дека замокот може да ги даде одговорите за нејзиното минато и конечно да ја отклучи иднината. Емили ја има својата приказна. Ја има сопствената тага и радост како секој од нас. А кога ќе започне да копа по трагите, ќе излезат живи слики. На површина излегуваат емоциите, животот се развива, навираат сеќавања. Мајсторски, навистина, книга во која има светлина зад прозорецот и освојува од првата страница. За помладата популација, Градската библиотека „Борка Талески“ оваа недела со серијалот на бестселери од Сара Шепард „Безгрешна: слатки мали лажливки“. Четирите слатки мали лажливки беа многу лоши девојки. Спенсер и го презема момчето на сестра и. На Арија и е скршено срцето поради нејзиниот професор по англиски. На Емили се допаѓа нејзината нова другарка Маја, повеќе отколку само како другарка. Поради обседнатоста да биде и да изгледа безгрешна, на Хана постојано и се слошува, а нивната најужасна тајна е толку скандалозна што вистината би можела да ги уништи засекогаш. И зошто да не кажам, треба добро да си го добијат. Со секоја стуткана белешка, злобна инстант порака и одмаздувачка СМС порака кои им ги испраќам, ќе ги уништам овие слатки мали лажливки. Верувајте ми, имам доволно гадоти за да ги закопам живи.